Evet Deniz. Şesnaisti nedela novembar. Прошлиот пат си бев со пешки, са си дојдов со Точаче во природа. Светијата на манастирчето, еве ми го Точачето. Времето воопшто не смеј да влијае на вас дали било врнежливо, дали дувало ветер, дали било ладно. Мора да излегвате од дома, на воздух, да се рекреирате, да одите во фабриката за мускули, фитнес, палјо. Здраво да се храните, оти живото е, не да е краток, туку е прекраток. Како секунди врват деноите, како дено и месеците, годините одма. Дур се свртиш, чао. За да трајте подолго. Плукнам. За да трајте подолго. Здраво ќе си се храните. Ќе си се рекридате во природа и ќе си вежбате во фитнес, палјо. А не дома да дремите. Каква убајна и природа. Шо врска имат временските пригоди и непригоди. Види, лисијата си паѓаат есен. Убајна, убајна, убајна. Онде пеат со гитари, со скари, запали оган чадата, јас дојав за во природа, па зато нема да следам таму. Ама секој си има право да си прави кеф на свој начин. И дружењето си има своја позитивна страна. Луѓе, пење, позитивна енергија. Хапе, прајте се, оти се ближи судниот ден. И за на крај најважната реченица. Смртта ни се смеи на нас сите. Единствено што можеш да направиш е да му се насмеш назад. Goodbye и bye-bye.